Албанската академија на науките и уметностите засега функционира како здружение, а ќе се финансира од општините, но вицепремиерот Изет Меджити не ја исклучува можноста за приклучување и заедничко делување на албанските академици во Македонската академија на науките и уметностите. Можеби тоа ќе биде решение, но и МАНУ треба да ги отвори вратите. Ја реторично прашање ќе поставам, зошто во МАНУ нема ни еден вработен Албанец? Дали втората заедница нема луѓе за у МАНУ, немаат, не сакаат да се занимаваат. Значи, ова е предизвик, ја отвараме прашањето и заедно треба да најдеме решение. Но се ќе го затворам со тоа, се додека граѓаните на оваа земја, без разлика од која етничка припадност, бараат школување, бараат да бидат вклучени во академскиот дел, во научните истражувања, мислам дека треба да бидеме среќни. Интегративците се незадоволни од поставеноста и владеењето на вреди. За ДУИ единствено прифатливо решение е Албанец да биде претседател на МАНУ. Според ВМРО-ДПМНЕ, Македонската академија на науките и уметностите е единствената институција која ја обединува македонската научна мисла и во нејзиниот состав има научници од различни етнички заедници. За нив, критериум за членството на МАНУ не може да биде етничка или политичка припадност, туку научните достигнувања и придонесот во општеството. Науката е столп на напредокот и просперитетот на секое општество и затоа е исклучително важно да се зачува нејзината автономија и непристрасност. Политизирањето на науката може да доведе до субјективност и пристрасност во истражувањата, што ќе го загрози нејзиниот кредибилитет и квалитет. Еден од главните аспекти на науката е нејзината способност да ги премостува разликите и да се фокусира на факти и докази, без оглед на етничката припадност на научниците. Не радува фактот што албанските партии во власта бараат свое место за Албанците во науката. Тоа го поздравуваме и покажува разлика од тоа што го правеше ДУИ, кои бараа места само во тендерски сделки и при тоа станаа зелена партија. И експертите со став дека секаде во светот академиите за наука и уметности се национални установи поврзани со нацијата и со државата, а не со етникумите.